Зелена полиса за делчевската осмолетка Ванчо Прке, по четирите зелени знамиња и проектите поддржани од ОХО и континуираната работа на проектот Интеграција на екологијата во македонскиот образовен систем, училиштето се запиша како прво во државава со зелена полиса. Зелената полиса само по себе претставува обврзувачки документ. Врз основа на таа полиса ќе бидеме обврзани екологијата да биде инкорпорирана насекаде во нашето работење. Сите девет теми кои се обработени во полисата се во согласност со националните, европските и светските стандарди од областа на екологијата. Врз основа на зелената полиса, училиштето изготвило три проекти со кои ќе се штеди вода, енергија, но и ќе се намалат штетните гасови во природата. Проект и студија за замена на котлите на нафта во училиштето со замена на котли на пелети. Проектот за реконструкција на фасадата во училишната зграда, каде што согласно програмата за енергетска ефикасност која што има училиштето, со замената на, односно со реконструкцијата на самата фасада ќе имаме некаде заштеда околу 35 до 40%. Проектот за замена на светилките со лед светилки е иновативен, бидејќи овде училиштето планира да произведува и да продава енергија. Целосно е предвидено осветлувањето во училиштето да биде заменето со лед светилки, каде што ќе имаме заштеда на енергија за некаде околу 80%, а во истиот проект е предвидено и изградба, односно монтажа на фотоволтаична централа. Реализацијата на овие проекти значи и подобри услови за работа. Ќе значи подобри услови за учениците и вработените, а во исто време заштеда на ресурси и заштеда на емитација на СО2 во природата, значи помалку загадување за природата. Сите средства кои претходно беше наменети за таа намена ќе бидат пренаменети за уште подобри услови за сите нас заедно во училиште. Со овие три проекти училиштето веќе аплицирало кај големи донатори, а во рамките на Зелената полиса најавен е и конкурс за учениците кои ќе творат на темата „Моето училиште е зелено училиште“.